Тужба пред Уставниот суд, како и судот во Страсбург, се опциите на граѓаните кои по уставните измени извадиле нови лични документи на кои пишува Република Македонија. Адвокатот Јанаки Митровски вели дека државата ги кршала собствените закони со тоа што во овој период издавала документи без додавката Северна. Затоа, според него, властодржците мора да сносат и политичка одговорност, бидејќи се брзале да бакнуваат пенкала и да разменуваат вратоврски за подпишување на договорот од Преспа, без да ги согледаат далекосежните последици кои следат. Со ваквиот проблем се задира во уставно загарантираната одредба која што кажува дека покрај тоа што можете слободно да се движите во државата, слободно можете да излегувате и да се враќате од државата, и тука има основ да се бара прво пред нашиот уставен суд, а потоа и пред Страсбург за повреда на забраната за дискриминација како едно од базичните права. Поранешниот судија Владимир Туфекџик пак на социјалните мрежи порача дека оние кои пуштиле стари образци за изработка на лични документи и покрај тоа што законски требало нови, уште утре да се јават во јавното обвинителство. Тој што во изминатите 5 години нарачувал и пуштал во промет стари образци и овозможил изработка и издавање лични документи со важност подолго од 12.2.2024 година, иако знаел дека важноста на истите е до 12.2.2024, на 13.2. Сабајле во 8 треба да биде во јавното обвинителство. Хаосот со документите удира по сите граѓани, но најмногу врз оние чии работни задачи зависат од возачката дозвола, како шофери, дистрибутери и таксисти, чиј обстанок и екзистенција може да биде загрозена. Грешката во извршната власт, која што, како што спомнавте, 5 години не најде за сходно да реагира, ниту пак кога против волјата на целокупниот народ го потпиша оној погубен и штетен договор, и ајде веќе кога тоа се направи, не успеа, нема доволно сенс да предпоставате на ваква ситуација, не е дека е тешко да се предпостави, секундарно и во корелација малку и со нашиот нормално менталитет, на се да се прави во последна секунда. Иако суштинската поента на возачките дозволи е граѓаните да докажат дека се способни да управуваат со моторно возило, а сообраќајната книжка служи само како потврда за собственост и регистрација, се појавија бројни нејасноти за кои се уште нема одговори. Дали при евентуална сообраќајна несреќа, осигурителните компании ќе ги сметаат овие документи за важечки.